Најмногу пари од владата добила телевизија под шифра 11 во табеларниот приказ или цели 7 милиони евра. Дека не постои критериум е јасно со појавата на нова телевизија со национална концесија во 2012 година или телевизија со шифра 33 на табелата. Во нејзината втора година од функционирање, оваа телевизија добива половина милион евра од владата на Никола Груевски. Наспроти, на пример, телевизија која долги години работи со национална концесија и која таа година добила само 22.000 евра. Разликата може да ја пресметате или да ја поедноставиме, разликата се 480.000 евра. Недостатокот на критериуми за распределување на парите, на парите на граѓаните, постоел и кон регионалните и локалните телевизиски оператори. Имиња нема да споменуваме, бидејќи започнува предизборен период, кампања и сметаме дека тоа ќе биде нарушување на тој процес. Постојат одредени нелогични работи за кои дефинитивно постои простор Основното јавно обвинителство да се произнесе. Се разбира, сѐ што ќе биде откриено во таа насока ќе биде доставено до нив.